Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ инвестира во развојот на локалната самоуправа. Оваа област долго време беше запоставувана, а вложувањата беа речиси минимални и незначителни. Социјалдемократскиот сојуз не инвестираше во изградба на инфраструктурни објекти, ниту пак го помагаше развојот на единиците на локалната самоуправа. За ВМРО-ДПМНЕ е од особено значење инвестирањето и подеднаквиот развој на општините во Република Македонија. Владата на ВМРО-ДПМНЕ со измените на Законот за финансирање на единиците на локалната самоуправа се откажува од дел од своите приходи во полза на општините ширум Република Македонија. Тоа значи дека наместо досегашните 3% од вкупниот приход по основ на ДДВ, до 2013 година со квантитативно зголемување општините ќе добиваат 4,5%. Со ова се зголемува опфатот на средства што општините ќе го добиваат по основ на данокот на додадена вредност. Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ вложува и во образованието. Во периодот од 2006 до 2009 година, Министерството за образование и наука вложи околу милијарда и 660 милиони денари во изградба и реконструкција на основни и средни училишта. Реконструирани се или отпочната е реконструкција на 316 основни и средни училишта ширум Република Македонија. Исплатени се долговите на училиштата направени до првата фаза на децентрализацијата во 2005 година во висина од 100 милиони денари, период во кој Социјалдемократскиот сојуз беше на власт. Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ распредели вкупно 65,3 милиони денари наменети за центрите за регионален развој. Во патната инфраструктура ќе се реконструираат и изградат над 950 километри патишта. Почитувани, свесни сме за предизвиците, но ВМРО-ДПМНЕ со сиот свој капацитет ќе продолжи и во иднина да допринесува за регионалниот развој. Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ започна и ќе продолжи со решавање на проблемите на граѓаните на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ и понатаму ќе поддржи и ќе застане зад проектите кои се од интерес на граѓаните на Република Македонија. Ви благодарам. Дали има прашања? Нема? Фала.